Пролетта во мојата земја е посебно убава, а, бога ми, и вкусна. Мојот пријател Ламбе ми вели: „Ај, дојди ми на ручек во Битола.“ Постарите битолчани знаат дека тоа е времето, мај, јуни, кога се подготвува и јаде орман кебаб. Се разбира, не можев да одолеам на поканата и тргнав за Битола со воз. Одамна не бев патувал со воз. Едноставно човек занемарува се и погледот сам се врти кон прозорецот, кон видикот што не можете да го забележите додека патувате со автомобил или со автобус. Да, возот ја има таа магија да ве носи и да се чувствувате како мал центар на нештата, додека минувате по шините, од чиј звук, бога ми, можете и да заспиете. Ви се верува ли дека од Скопје до Битола има 14 станици и 15 стојалишта? Во просек на секои 8 километри по едно стоп. Но, откако ќе се навикнете на постојаното тргнување и застанување, го отворате прозорецот и се обидувате да го допрете Вардар. Уф, што зборувам. Да, бидејќи во оној дел од Скопје до Велес, каде што шините се слеваат со реката, играта се претвора во вистинска мистерија. Водата во својот тек ви се чини дека ви доаѓа ту од левата, ту од десната страна. Во тој прв час од патот ги стекнувате и првите познанства и задолжително осознавате дека некој од сопатниците познава некој ваш пријател, роднина или комшија. И некако си правам ваква математика. Доколку пријателите на моите пријатели се и мои пријатели, без малку во оваа парче земја секој е нечиј пријател. Во меѓувреме ќе го чуете и муабетот од соседното седиште, а и она пред него, и приказните сами се редат. За подгреаната сарма, за напорната работа, за болната мајка, но и за точната претпоставка на една бабичка која вели: „Ако во Папрадиште се чуе возот, сигурно е дека набргу ќе врне на Солунска глава.“ Различни испреплетени приказни, слеани во еден звук. Приказни што патуваат од еден до друг град, од едно до друго уво. Кога возот ќе запре, ќе си речете: „Пријатно, ај со здравје!“ Можно е пак да се сретнеме, но и на таа нова средба повторно ќе се запознаваме. Од Велес до Богомила, дива Македонија. Да, да, има тука едно недопрено делче, што може да го видите само ако патувате со воз. Морав да слезам во Богомила, за да можам одблизу да ја доживеам природата на Централна Македонија. Овде е роден Петар Попарсов, еден од основачите на нашата модерна историја. А одовде несекојдневната глетка на моќната Солунска глава. Магепсани од нејзината убавина, посакувате мигот да трае вечност. Другар ми Ламбе ме чека. Време е да продолжам. Кога заврши 2,5 километарскиот тунел, почнавме да се спуштаме и веќе ја здогледавме Пелагонија. Билки покрај шините, билки по ливадите, исткаен тепих од пролетно цвеќе. Во Прилеп, поголемиот дел од сопатниците се симнаа, а кондуктерот ми вели: „Уште малку има до Битола. Сега е сѐ рамно дотаму.“ Ќе прошетам по широк сокак, а на тембел чаршија кафе ќе се напијам. Младост мила ќе си спомнувам. Преку девет орман планини поминав, за во Битола да дојдам и овој прекрасен орман кебаб да ви го препорачам. Еј, мој моме, како да речам, за Солуна, за Стамбола, Битола не давам. Е, мојата чудесна земја. Битола не давам.